дали вие, како граѓанин, можете да одлучите за нешто што ви се случува на локално ниво, за некој проблем што го имате, или мора да чекате тоа локалната власт да ви го реши? Па, види, треба ми да решимо тој. Самите, не треба, оно, таму се ајдуци лажови. Извинете, да, оно, тие се неповерливи. Таму ќе ти каже овако и ќе ти каже овако. Само народ треба си реши тој. Нема друг. Ниво или тоа го прави некој друг? Ситуација за никаде. Сакам да кажам, името да се мени, не треба да се мени. Не треба да се мени името. Ми сме Македонци, Македонци ќе останеме, нема да еден друг народ. Што мислите вие, требаат граѓаните да имаат поголеми ингеренции за да одлучуваат што им се случува на локално ниво? Па секако. Секако. Би требале. Никој не може да ми ги реши мене. Свако свој кој ќе решава свој проблем. Ја морам да ви се извинам, едноставно ќе кажам само една реченица. Живееме во некој хаос, се надевам дека тоа што побрзо ќе може да помине. Дали сметате дека за да се надмине тој хаос треба да се прашат и граѓаните за не? Граѓаните за се треба да се прашат, меѓутоа во последно време, буквално би рекол многу егзактно, не се прашуваат за ништо. И на локално и на централно или? И на локално и на централно, формално се функционира, суштински слабо, да не речам ништо. И граѓаните одлучуваат нешто на локално ниво или тоа некој друг го прави, мислите? Не знам, секој индивидуално. Апсолутно дека граѓаните одлучуваат на локално ниво. Сега, ако е зборот веќе за избори, тоа е нивно право за кого ќе гласаат и кој ќе добие, кој кандидат ќе добие. Што се однесува до второто прашање, секоја општина, па поготово и Куманово како општина, има свои потреби, има и свои проблеми, каде што граѓаните укажуваат на тие проблеми и тие проблеми секако не може одеднаш сето тоа да се реши, но постојано со помош на советот и со градоначалникот на град Куманово тие проблеми се санира, значи полека, полека се иде етапно за да се решат тие проблеми. Јас како граѓанин на Куманово сум задоволен и од претходниот градоначалник и сегашниот градоначалник од Максим Димитриевски и знам и сигурен сум дека тие проблеми што се соочуваат граѓаните секојдневно, тој постепено ги решава.